Претседателот на Социјалдемократскиот сојуз Венко Филипче со критики за задолжувањето на власта и трошењата. ВМРО-ДПМНЕ пак најавија ваучери од 250 евра за 55.000 студенти. Огромното задолжување со унгарски кредит, кое што е нотирано и во извештајот на Европската унија, како што ние предупредувавме, може да стане збор за кинески пари. Пари кои што се земаа по многу понеповолни услови отколку што тогаш имаше на располагање за локалните самоуправи од Светска банка, на пример. Рече Филипче. Станува збор за едно важно законско решение за младите, кое позитивно ќе влијае на животниот стандард на дури 55.000 студенти во Македонија. Од државната каса издвојуваме цели 850 милиони денари, односно по номинална вредност од 15.300 денари за секој студент на додипломски студии до 29 годишна возраст. Целта на ова законско решение е собранието да ја предизвика сиромаштијата, да ја избрише нееднаквоста